И поздрав на сите луѓе, добродојдовте во друга епизода од Pixel Car Racing. Сега јас купив ново авто, GTR, и му турив еден тюнинг код, имам 18 милиони. Му турив еден тюнинг код, еве го тука тюнингот. И кодот, ако го внесете, имате све на, ако јас го имам моторот од 12 милиони. И ако го внесете овој тюнинг код, тој ќе ви додаде како некоја појака брзина. Јас го внесов и кога, значи, на пример, да, во трета брзина автово иде или во друга иде до 150. Кога ја сменам од 150 автоматски отиде на 210. Значи, само кога ја сменам на 210 е брзината. Јас сега ќе ви покажам. Ќе идам на Touch и тука највеќе пари зима. Тука, луѓе, највеќе пари зима. 200 илјади зима. А јас ќе освојам милион ако ја победам стазата. А тука ќе видите се, сите ќе ги победам. Сите до еден. Значи, прво тураме у неутрал и пуштаме нитро. Видовте ли, од 150 стрелката автоматски отиде на 210. Многу јако авто. Еве сум јас тука десно, десно, десно. Сега чекам ова рунда. Неутрал. Автоматски од друга, кога сменив во трета, автоматски од 150 до 210, до 230 отиде. Зашто јас му правев апгрејд на авто. Затоа е толку јако. Еве го името Алексеј, ако не сте знале. Имам и Инстаграм, ако сакате запратете на Алексеј_про. Запратете ме на Инстаграм ако сакате, ако не, не морате, таму ќе избацувам некои важни работи околу видео. 1 милион. Ќе избацувам таму важни работи околу видеа што ќе идат, можете и таму на мојот Инстаграм, Алексеј_про. Еве вакво, еве, сликата ми е ваква, Dodge, е ваква. Тука што е како Dodge. Dodge. Е, таква ми е сликата на Инстаграм, Алексеј_про. Аднете ме за, фоловајте ме. Јас таму ќе избацувам слики и таму можете да ми пишувате вашите хорор искуства. Вашите хорор искуства од... Не, бе, јас грешив. Еве, сега. Охо, човекот колку остана позади мене. 333 на сат. 333 е уклет број. А ова авто највеќе може да иде до 450 во кога играш. И кога накачува брзина, ослободува 3320 коња, а вака има 2927 коња. Ухуху. Сите, ова е последната рунда. Ајде, ова е последната. Не е последната за крај на видео, него е последна зашто ќе добијам 20 милиони. Да утнав старт, ќе се издигнав од земја. Уште 1 милион. Сега имаме 20 милиони долари во играва. 20 милиони, не ве лажам, еве, да идите, ќе идам. Немам пари, вистински, тоа сам да ви кажам. Extra cars. Сакате ли сега да купам некој авто и да го апгрејдаме? Дали сакате? Или сега ќе купам авто, за во следното видео ќе го апгрејдам. Ајде, сега ќе купам некој авто, некој BMW 4x4. 4x4, ќе купам BMW 4x4. 4x4. Зашто? Да можам да го внесам тюнингот во 4x4. А може ли само задња кога влече? Не сум пробал. Сега ќе пробам. Еве ова. Ќе го купиме. Што авто е? Мустанг. Ford Mustang. Ќе се вика Про гејмери. П, Р, О, Г, Е, Ј, М, Ри. Про гејмери се, луѓе, вика автово. Како што нашиот канал е се прогам. Да си оти. Значи, добро, еве го Мустангот. И сега, јас отидам од ова се извадам. Тркалото номеро. Се извадам. Абе, брат. Па авто има. Ја боле без мотор да возам. Па ја боле без мотор да возам, моторов само ми намалува. Туј да му го. Немаш. Значи, сега ќе извадам се од ова авто. Се, тотално се. Гумите не мора. Затегни га, бе! Добро, тоа извадам. Затегни га, маки, ќе се чу. Ќе га затегнеш ли? Ќе кажам. Стој, ќе го Ќе те кажам, не си го. Ќе те кажам. Секунда, луѓе. Ајде го. И сега, еве сме тука пак, сега тука се ќе внесеме. Тркала не мора баш. Значи, ќе само, извинете ако молчам. Дали можем и сега тюнингот кога ќе го вклучам, ќе да му туриме спойлер и фарба. Извинете, луѓе, тоа е тоа, тоа видео, се гледаме во наредно видео. Чао! Чу, чу, чу. Чу.